Почитувани гледачи, добро вечер. Добре дојдовте во уште едно издание Јади Бурек. Прв пат во мојата кариера ќе посветувам една емисија на една појава која јас лично уште од многу одамна ја следам, ме фасцинирала. Се работи за неидентификуваните летечки објекти, UFO, НЛО, со која денеска се повеќе и повеќе зема замав, а благодарејќи на социјалните мрежи, на дигитализацијата, се повеќе ни се поблиски сведоштва, фотографии. За цело ова има многу мистерија, има многу лага, но има и многу интересни работи. Она што сакам вечерва да го дебатирам, нема да биде монолог, туку ќе биде разговор со двајца гости кои се тука во студиото. Можеме од мојата лева страна е господинот Владимир Филевски. Добро вечер, добре дојдовте. Од редакцијата на списанието Емитер. А од моја десна страна е Радан Митровиќ, веќе по трети, четврти пат овдека гостин, стален соработник наш од Скопското астрономско друштво. Добро вечер. Ви благодарам што се одзвавте на поканата. Скопското астрономско друштво сме го представиле повеќе пати, им е познато, вие сте моментално во фаза на вашиот проект на почетен курс на астрономија. Почетен курс на астрономија. А Емитер, со кого одамна се надевам на една соработка, конечно започнува. Емитер е списание, едно од, да речеме, стручно списание кое својот квалитет не го промени во најпозитивна смисла на зборот веќе децении. Од кога постои Емитер? Првиот број излезе август 1995 година. Значи пред 20 години. А, честито, одличен јубилеј. Уште малку, па да, 20. Едно од ретките списанија што доживеа 20 години. Мислам дека дали уште две евентуално се отприлика толку стари, месечни списанија зборуваме. Беше тешко, напорно, меѓутоа ето успеваме сепак некако. Емитер е, ето, можам да кажам, чедо на нашиот главен уредник Слободан Таневски. Ево, неговото чедо веќе, ево, полнолетно е, може да пуши, да пие. Да, значи, и да брка женски. Добро, ќе разговараме за таа работа. Да го промужиме. Да. Шега на страна. Значи, тоа е списание за популаризација на науката и техниката, макар што во почетокот почнавме како списание за електроника. 2002 година, јануари месец, го проширивме концептот и тоа е сега едно општо списание за наука и техника со дел голем за електроника, за самоградби. Тоа е, да кажеме, мешавина на поранешното списание Галаксија со Сам свој мајстор. Така накратко да го опишеме. Ако некој го памти Галаксија. Но да, верувам тие што следат секако ја памтат. Да. Да, нашите години пак. Добро. Темата за која ве викнавме, со Емитер секако ќе имаме и натаму, веќе се договоривме, почитувани гледачи, дека во наредниот период, на еден подолг рок, со Емитер ќе имаме една соработка на многу теми. Тоа ќе натаму очекуваме да разговараме на теми и астрономија, Никола Тесла, наука, направи сам, електроника. Но започнуваме деновиве, се договоривме да зачнеме една тема која многу ме интересира. Сепак и двајцата сте вие луѓе од науката, да. Но може да заклучиме и може да заклучиме дека НЛО или УФО по дефиниција не е тоа како појава, се негдека после Втората светска војна започнува. И од тука почнува една цела, се развива една приказна, една фама околу целото тоа. Може ли еден вовет, вака? Прв пат називот летачка чинија и всушност самата појава е 1947 година, кога еден пилот аматер, Кенет Арнолд се вика, летал 24 јуни, ми се чини дека беше тоа, да. Во државата Вашингтон, на планината Рейнер, Вршел нека обиколка таму и забележал девет објекти кои според него се движеле многу бргу и биле како формација нанижани еден позади друг и тој ги проценил со оглед на, да кажеме, врвовите околни планински, дека се долги 600 метра и се на далечина од некои си 25 милји. И се движеле, бидејќи се толку далеку и многу бргу се движеле, исто проценил дека брзината била негде 2000 километри на час, што е и за денешни поими многу. Кога слетал, направил интервју со локален еден весник и од тогаш почнала фамата за НЛО. Интересно е што тука може, ова, ако може да се погледне сликата број 10, пишува таму, тоа е да видиме дефиницијата што е всушност НЛО, односно неидентификуван летачки објект. Бидејќи Кенет Арнолд всушност опишал дека не се тие во облик на летачки чини, него во облик на полумесечина, така да опишам, прилично тенка, значи плјосната, и се движеле многу, како кажам, како кога ќе се фрли чинија или плоснат камен по површината на водата. И така новинарите го Со рикошет, така сакате? Да, со по Затоа што го паметам, тоа е фотографија, он е воен пилот, он вози, он летал на Не, не бил воен пилот, тој бил пилот аматер, меѓутоа бил во еден склоп на неколку авиони кои вршеле помош, ако некаде некој, да кажеме, пожар има, изидувале, покажувале каде е пожарот, помош едноставно на цивилната служба, да, во Америка. Тоа бил авион со пропелер, Да, од старите, во тоа време, старите. Да. Мал авион. Мал авион. Фотографии не направил. Не, меѓутоа имал цртеж кој е приложен, може да се види, ако може да покажат таму од режијата, слика 11. Тешко дека ќе можат, вака у режијата немаме, не сме доволно екипирани, едино ако да идеш таму да им помогнеш, па колегата кога ќе овакво, бидејќи Значи, има цртеж. Во последен момент не се договоривме, ја не знаев дека ќе имаме фотографии, непосредно пред емисијата ги добивме фотографиите, не ни знаевме, иначе ќе тешко да можеме вака без барем ден договор да можеме тоа да го, нели, илустрираме како што треба. Како и да е, значи, тој прв цртеж воопшто не личи на ниту еден што после се наводно видени или па фотографирани. Сосема се разликува. И има различни ова видувања што би било тоа. Дури имаше една емисија на Discovery, го реплицирале летот на Кенет Арнолд со сличен авион, со пропелер, нели? И според неговите кажувања излегува дека не е баш така, врвовите на планините кои ги гледал, се знае точно маршрутата каде идел, не е тоа како што тој го кажува, така што кој знае што видел, мислам, невозможно да се каже што е. Дури имаше и ова едно објаснување, тоа биле пеликани прилично блиску до него. Девет пеликани си летале, многу едноставно. Радан, ова е на некој начин дефиницијата и првата појава. Се извинувам, заборавив, дефиницијата. Таа си е кажана од военото воздухопловство на американската држава. Дефиницијата е многу јасна. Значи, НЛО е секој објект летачки, кој според своите летачки својства и според некои други специфични својства, не е дело практично на човекот. Значи, не е познато со такви својства на земјата. Автоматски тоа значи дека НЛО-то е од вонземно потекло. Многу јасна дефиницијата и тоа е најдобра дефиниција што е досега напишана. Добро. Може да го чујам твоето мислење, па ја ќе имам со моите подпрашања, иначе нема да дојдеш до збор, ако веќе почнем. Вака, ние во цивилен живот, во најсекојдневен живот што го имаме, често и го употребуваме тој збор очевидец, значи нешто си видел, дури во судство, тоа е, кој ќе одите, не може таму за таа институција, институција, човек што видел е многу битно. Затоа што тоа ние го сметаме за релевантно и као можда најголем врв во судството. Значи, ако имате некоја парница, нешто се случило, некоја сообраќајка, ако некој има сведок дека вака како се случило, тој што ќе посведочи, тој веројатно така ќе иде и ќе победи. Меѓутоа, тоа во наука не важи. Значи, ние сме со некои тие чула што ги имаме многу лажливи, поготово очите. Значи, тоа што сте виделе со око, речиси во наука да ништо не важи. Во наука очевидец се третира за најниско ниво на доказливост. Затоа што нашите очи може да се излажат на мали милион начини. Сите ние сме слушнале, кој употребува интернет, па или прочитал некој весник, има 100 мали милион на овие оптички варки со кои може да се измени вашиот вид. Тотално да погледнете еден лист кој ќе го завртите за 180 или за 90 степени, погледнете некоја слика, или ако гледате некоја точка 30 секунди, тргнете на бела површина, може да видите разни ликови. Значи, тоа е само заради тоа што нашиот мозок може многу лесно да се превари. И тие, поготово во такви ненормални услови, како што се летови на високи височини, каде што кислород не ви е баш во доволна количина во мозокот, каде што вие, вашите рефлекси баш не се баш згодни за реагирање. Плюс, наш човечки вид не е еволуирал за да ние гледаме 10 милји или 20 милји удалечина. Од таму не ни доаѓала опасност од некој предатор, нити сме па ние ловеле жртви на 10 или 20 километри. Нас интересирало што се случува на 100, 200, 300, 400, 500 метри и тука се завршува нашиот поле. И така сме еволуирале. Така да ние можеме да одредиме она нашиот плен, ако сме го бркале, на 100, 200, 300 метри. После тоа више не можеме да одредиме точно дали се работи за километар, 2 или 5, затоа ние кога ќе ви гледаме авиони кои 10 километри изнад наша глава, мислиме дека ќе се судрат, а тие се со километри оддалечени едни од други. Ние не можеме да гледаме во длабочина на таа толку голема далечина. После 500 или километар за нас е све исто далечина. Можеме со планини евентуално да разликуваме, меѓутоа во височина, кај што обично се наоѓаат тие УФО или НЛО, за нас е тоа тотална непознаница. Така да скоро сите можеме да кажеме дека се предмет на оптички варки или на наменски варки, каде што луѓе во влетале во шема, по мене, поготово во модерното време, експлоатација на НЛО се должи за тоа што поготово во земји како што се Америка и Запад, нели? Али Америка посебно што е тоа огромен пазар каде што тоа можете да продадете. Таму можете да продадете дека сте родиле возенско бебе, дека ве земале внеземјани, дека ви дошле во дворот, дека правеле ова или она. Мислим, приказни имате мали милион, меѓутоа што може да се верува тоа? И уште нешто, тоа е многу битно. Зошто се јавува во 47 година прв НЛО? Затоа што тогаш веќе луѓе, значи првиот авион е 903-та, нели, браќа Рајт, така натаму. Почнува авиација. Луѓето осознаваат нешто, дека имаат нешто над глава што лета, а што не мафта со крила. Пред 903-та, било што што летало горе, морало да мафта со крила. И луѓе што гледале пред тоа? Гледале ангели. Затоа денеска кога имате ангел кој ќе видите, имате ангелски крила. Затоа што само така може човек да се види во небо. Легендата за Икар, човек со крила. Од 903-та, браќа Рајт измислуваат авион, нешто што лета, морам да признам дека, ако ќе го гледам прецизно историски, браќа Рајт не го измислиле прв авион кој што лета без да мафта со крила, тоа се должи на еден германец Ото Лилиентал, кој трагично загинал експериментирајаќи, нешто слично како овие змаеви денеска што летат, овие параглајдери што ги гледаме. И тоа е фактички, да кажеме, праотец на денешни летала кои не мафтат со крила. И од таму сега почнува, значи, треба едно 50 на години да поминат, луѓето да сватат дека на небо имат некои си машини кои летат без да мафтат со крила, и од таму почнува да се развива човечка машта. Од таму идат сите тие приказни. Вака, многу ти благодарам. Знам дека си човек кој исклучиво се занимава со научниот доказ, со научна вистина, но неколку работи не идат во твој прилог, ти самиот што ги кажа. Едно е, нашата еволуција на видот, дека ние може лесно да се прелажеме со тоа, кога би било така, ние ништо не би знаеле со астрономијата, а со астрономијата човек се занимава откако постои. Значи, дури и на пештерите имаш цртежи на она што се случува на небото. Од друга страна, сметам дека човекот и тоа како набљудувал и знаел да примети што се случува, што не се случува. Интересно е што првиот UFO sighting, кој се вика дека е 47-ма, по мене не може да е така, затоа што историски имаме многу појави по мас медиум. Тоа е точно дека е 47-ма. Најсимптоматично ми е кога прв пат ќе се спомне за ова. Зошто не пријавил у полиција, зошто не пријавил у војска, зошто не пријавил у научна установа, туку отишол да даде на радио. Значи, ја кога би сакал нешто поп култура да ширам, прво ќе ја ширам на медиум кој тоа. И тука се секогаш сомнежите. Втора работа, една институција како американска војска не би си дозволила луксуз да се занимава со ресурси и со пари, да проучува феномен, а и научници, кога нема ништо. Дека сите можеме да се прелажеме, да. Дека може да видиме нешто точно. Дали е тоа вонземско, дали е тоа метеор, дали е тоа планета. Планета. Дали е тоа летало кое нема ознаки, бидејќи летало кое нема ознаки е неидентификуван летачки објект. Вака, малце да појаснам. Значи, она дефиницијата што е од американската војска, всушност има три точки, А, Б, Ц. И вика, под А, дефиниција за познати летачки објекти. Авиони, вакви, такви ракети. Значи, прво се набројуваат познатите, што се летачки објекти, и под Ц вика, она што досега не спаѓа во постоечките летачки објекти, што по своите летачки својства е многу повеќе од она што е можно кај човекот да го направи, или по некое друго својство, тоа е неидентификуван летачки објект. Само тоа е неидентификуван. Значи, ако некој види некој авион на небото и не знае што е тој, тоа значи прво и основно дека тој човек не знае ништо од аеронавтиката. Значи, не е проблемот тој во дефиницијата. Проблемот е во човекот што не познава. Значи, некој за да може да тврди дека тој објект што го видел навистина е нешто многу чудно, треба многу да знае и од авиони, и од оптички феномени на небото што се случуваат, природни, атмосферски. Значи, дефиницијата е многу јасна. Најдобро до сега што е, имало до сега обиди, но, различни групи на објекти да се додели нова дефиниција. Меѓутоа, ова е најдобра дефиниција што е до сега позната. Многу често се случува оптички феномени на небото, атмосферски, кои луѓето ретко кога ги забележале. Сончево хало, на пример, ние, ево, може да потврди Радан, ние многу често го гледаме, зашто ние гледаме горе стално на небото. Обичен човек сончево хало ни не знае што е. Кога ќе види прв пат на небото, ќе се зачуди што е ова и се јавува во полиција, во војска или било каде да праша што е тоа. Мене ми се случува да ми се јават луѓе, што е тоа на небото. Видам тоа, а па тоа е месечево хало. Да, ретко е, ама не е проблем, се гледа. Има исто ретка појава, на англиски sun dog се викаат, сончеви кученца. Лево и десно од сонцето, две многу сјајни петна, мрљи. Тоа е заради рефлексијата од кристалите што се наоѓаат во воздухот. Значи, тоа е како делче од халото, само лево и десно од сонцето. Многу ретка појава, ама сум ја видел не знам колку пати во животот и Радан исто. Значи, не е проблемот. Е, да, ова е цртежот што го нацртал Кенет Арнолд. Значи, воопшто не личи на летачка шинија, всушност. Само што е онака ќосната. А ова е Кенет Арнолд, многу подоцна. Да, многу подоцна, што веќе е многу изменет цртежот. Значи, овој некој друг го нацртал. А ова е вистинското. Ова е од Ова е извештај од војската. Извештај од војската е ова. Добро. Ако може слика 10, веќе, бидејќи го Не знам ја каде е слика 10, се извинувам, немојте да ми давате бројки, Да, оти напред. Не знам како да Односно назад, назад, ја назад, обратно, обратно. Е, уште назад, малце назад. Нема. Нема? Ова е. Добро, окей, идеме. Ова е све што има, Ова е многу добро објаснување, ова го отпечативме во Емитер во едно. Добро. Така, имавме серија од 14 приложенија за неидентификувани летачки објекти. Со, како, тоа беше како дискусија, бурна дискусија, можам да кажам, со најпознатиот уфолог што е во Македонија, господинот Стојмир Симјановски. Добро. И тој има неверојатно многу податоци, мислам, по памет и вака во глава ги има. И имавме многу плодна, така да кажам, дискусија. Оваа слика покажува она што Радан го зборуваше. Подалеку од 5 метра ние ни се губи стереоскопскиот вид. Не знаеме дали објектот, оваа летачка чинија е нацртана, дали ни е блиску и е малечка или е многу далеку и е многу голема. Исто ни е. Значи, подалеку од 5 метра вие не можеме веќе да забележиме, ако гледаме во небото, што немаме репер. Вака на земјата и на неколку стотина метра имаме репер. Дрвото знаеме отприлика колку е, патот знаеме колку е широк, или ако има автомобил или куќа. Значи, можеме да процениме колкав е објектот. Овдека на небото Апсолутно е невозможно да процениме. Зошто? За човек кој ќе погледне и ќе види авион, не му е јасно дека отприлика Ама знаеме колкав е авионот. А знаеме колкав е авионот, Тоа е добро. Значи, можеме да процениме и колку е далеку, и колку иде брзо, но само ако го знаеме колкав е авионот. Оној што не ги разбира авионите, сите му се еднакви. Има Airbusот е огромен, малечко авионче, стотинка од него, нели? Радан, има една приказна дека Колумбо, кога пристигнал во Америка и се закотвил, никој, прво и поминало некое време, луѓето ги гледале, но луѓето, значи индијанците, не ги приметиле сѐ додека не стапнале на брегот. Не знам колку е мит, колку е легенда. Велат дека индијанците не ги гледале бродовите, затоа што во своите глави немале концепт за брод. Едноставно вика, па вика, како дојдовте, кај ви е кануто? Ене го. Не гледаме. Сега, тоа е прашање дали умот нешто што не познава, може и да го исперцепира. Искуствено, да, искуствено, они би имале тука проблем, да, и со знаеш зошто ми е? И одма кој ќе ти го поставам па и контра прашањето. Кое па искуство сме го имале ние да препознаваме па небески тела до такви детали фасцинантни, како, на пример, не знам, читав книга за созвездието Орион, кое африканско племе го црта како символ на своја традиција. Тоа без телескоп не може да се види. Може, може. Орион, да. Орион е многу леп, едно од најубавите. Ако сте гледале било кој филм, оно, Orion Pictures презема. Добро. Мислим, тоа е, секој може да. Орион се гледа и тоа, можем да кажем, можда и број еден созвездие по сјајност, онака ако гледате по колку се количество на сјајни звезди во небо. Значи, тие седум сјајните звезди. Добро, Сакам ќе ги набројам. Се извинувам, Да. Добро. Тоа е, значи, од Бетелгес, Белатрикс, Саиф и Ригел, Минтака, Алнитак и Алнилам се звездиве во него. Па тоа е една голема, ја спомнав. Бителџус? Бителџус, да, Бетелгес. Тоа на англиски Бителџус, мислим, Бетелгес е арапско име, Така. а Бителџус е, мислим, некоја англиска транскрипција. Таа е една од најголемите звезди познати што Е, и таа би требало да биде некоја идна супернова. Па јас се надевам дека можда веќе кикснала и дека патува информација дека за овие 50-тина години што ми останало ќе дочекам. А можда и не. Добро. Значи, ама, идеме за да, Орион е многу сјајно, да. Звездиве и созвездие што ги цртале луѓево, толку малку што ти кажав, значи, луѓево и кои ќе видат нешто, не значи дека го препознаваат. Едно 50-тина, 60% од официјални пријавувања за НЛО во Америка се должи на планетата Венера. Да. Еве, денеска секој 75% според МУФОН, што е организацијата. Да, јас слушнав негде 60-тина проценти. Да. Добро, бројка е, во секој случај, преголем. Еве, денеска има На Венера. Венера. Секој денеска, еве, вечерта. Луѓето што е Венера, леко ја гледаат. Кој ќе излезе утре? Прилично е сјајна, прилично е. Вечер се гледа. Значи, секој вечер денови кој ќе се, погледнете, ајде да кажеме од 7 сати, 7:15, 20, погледнете правац југозапад и ќе видите нешто многу сјајно. И направите еден експеримент, еве тоа за сите гледачи. Кај год да ја видат, нека шетат. И ќе видите дека таа шета по вас. Ако идете лево, таа ќе одиде. Ако патувате со кола, уште пострашно. Ако идете по улица, тоа уште повише. Дури има една многу фина, ајде да кажем, анегдота. Зошто така изгледа со нејзе? Затоа што ви кажав, око лаже. Око не е доверлив инструмент. Окото во науката е нула. Да кажеме, скоро нула. Поготово во астрономија, така, не вреди. Можеме да не биде непријатно да се љутиме, меѓутоа така е. Има една анегдота, ќе ви кажем, кога полицаецот во Америка ја здогледал НЛО и почнал да го брка по планина. И сега како и дава изјава, ја идем лево и он иде по мене. Ја идем десно и он иде по мене. И кога се качев нагоре на планина, стои. Кога гледале, Венера ја бркал се време. Значи, луѓево многу не ги познаваат небески објекти. Еве јас, ајде да кажем, сум релативно искусен аматер астроном. Ме знаеш од плоштад. Знаете колку кој ќе им кажам на луѓе дека Јупитер и Сатурн се гледаат со голо око, ќе ми кажат: „Ма ти лажеш.“ Не веруваат. Дека вие имате Сатурн, кој е на милијарда и пол километри од нас, а тој е античка планета, значи го знаеле уште од Вавилон, па да. Значи први хороскопи што се правеле, за Уран не знае, он е малце подалеку и тој се гледа теоретски со голо око, Јас сум го видел, ама за него мора да имате тотално идеални услови да го видите. Значи, самите небески тела знаат често пати да бидат поврзани кај луѓе, да ве излажат. Да ве излажат. И тоа се релативно фиксни. Вие ќе приметите дека Венера се движи, ако стоите, да кажеме, во некој ресторан, пиете кафуле, во некој кафуле пиете кафе и сега, аха, сега сте почнале да пиете кафе тука, ако сте излегле, она е тука. Прилично брзо се движи. Значи, за 1 сат 15 степени, тоа ви отприлика, кога ќе спружите рака, од тука до тука. Значи, седнете у кафуле, знаете дека ќе седите сат време, ставете го палецот тука, спуштите го отприлика кај ќе дојдете, ќе дојдете за сат време тука. Небески тела, вие се согласувате со ова. Но, во вашата дефиниција и во општата дефиниција за НЛО, значи, објект вештачки, Да. кој не е од земско потекло. На тоа се сведува, да. На тоа се сведува. Дали оваа дефиниција на ваков предмет е некогаш потврдена? Не. Многу едноставно. Ја би додал, за жал не. За жал не. Толку ни е среќа да се. Вака, следното големо кое се случува после ова, ако не се лажам, барем во современата денешнава цивилизација и општество кое го познаваме, е настанот во Розвел. Да. И, ама малце еден Може, вовед. Слободно, опширно, Значи, бидете има и пред опширни. 1947 година многу ретки, спорадични јавувања за нешто што виделе на небото. И се интересно е, едно што најдов, 1903 година се случува, но пред летот на Рајт браќата, некој видел летало во облик на цигара голема, догнавесто, и дури можело да се види четири члена посада внатре. Добро. Е, сега, ама што, малце кога ќе се подкопа, кога ќе се почне да се копа по информациите, што излегува? Неколку дена претходно, еден познат американски физичар правел исто експерименти, само неуспешни со авион, со посада, меѓутоа имал многу успешен лет на авион, модел мал, со парен мотор минијатурен, кој по текот на реката, значи, летал негде 700-800 метра. И тоа било во сите весници објавено како исклучителен успех на науката. И со надеж дека наскоро веќе ќе има човечка посада во такви авиони. И неколку дена после таа објава во сите весници американски се случува ова дека некој нешто видел на небото со посада во луѓе. Значи, тоа е многу сомнително. Едноставно, луѓето се многу поводливи. Ќе прочитаат нешто, ќе слушнат нешто и ќе им се види нешто на небото. Инаку точно е дека, ми кажува, во Кичево пред повеќе години нешто имало многу интересно на небото, цел град гледал. Јас прашав еден двајца луѓе што е тоа, да ми опишат. Не знае да ми опишат. Нешто чудно, нацртај ми, не можам, вика. Опиши некако. Така што кој знае што е тоа. Ја мислам дека, да кажеме, некоја интересна формација на облаци, претпоставувам, ако според она што отприлика нешто ми кажа. Меѓутоа точно не може да ми објаснат луѓето. Интересно е тоа. Да не е нешто, да не имаше некое гостување на некој таму на Канал 5 кој збореше за некоја црвена пајажина која им се спуштала од небото. Не ми опишаа така. Слично нешто така. Значи, можно е на луѓето ќе им се види нешто што е најблиску што го познаваат, ќе го опишат така, меѓутоа тоа не значи дека навистина тоа и било. И зошто тогаш и американската војска и Американската војска, следната слика е тоа, од 51 година до 69 година проектот Сина Сина книга. Книга, дали може да се зголеми ова? Добро. Значи, тоа е насловната страница. Под притисок на јавноста биле принудени да ги испитуваат тие случаи, затоа што најпосле и самите вика да испитаме што е оваа работа. Испитувале во текот на тие години, таа слика после ќе видиме. Ова е Розвел. Да. Добро. Значи, испитувале 12, вкупно има во Сината книга 12.618 случаи испитани, анализирани. И нашле дека од нив само 701 случај, значи 5,5%, не успеале да дознаат за што се работи. Сите други успеале да ги анализираат и нашле дека се или атмосферски појави, или се небески тела што ги познаваме, планети, било што, или се летала наши човечки, овоземни. Значи, војската си работела систематично и тоа што се го нашла, го напишала во извештајот. Во оваа Сина книга. Но, сите се согласија Дури снимена е серија за најзначајните согледувања според Сината книга, за сите тие појави, и многу од тие појави се објаснети со научни методи. Да. Те не знаме летало, те не знаме, најчесто тие прават проблем во видувањата тие балони што ги испраќаат во стратосфера, па кога ќе падне, оне чуден материјал и така натаму, тоа фасцинира. Претпоставувам дека и тоа нешто слично во Розвел. Но останал процент на необјасниви. И они тоа јасно го нагласуваат во тоа. Дури се снимени и серии за тие необјасниви појави, каде што навистина човек, колку и да е скептик, колку и да е научно ориентиран, стварно останува зачуден од некои работи. Денеска во 2015 да ми покаже некој снимка од, не знам, од НЛО, тешко ќе ја прифатам, после цела ова теледиригирани, дигитализацијава и така натаму. Но збориме за време кога и не било тоа толку многу развиено, па дури и кај античките народи. Но ја би ве запрашал, дали кај вас, без оглед на тоа што, еве, скоро сите тројца сме скептици, сепак постои еден добар процент на необјаснива работа кој човек стварно го прашува. Радан, имаш ли нешто што до сега не ти било објаснето, онака стварно да те фасцинира? Еве, ти гледаш во небо, ја и еднаш те прашав, еве, уште еднаш ќе те прашам. Дали си налетал на нешто што не можеш да го објасниш, да го видиш? Баш тоа е, ајде да кажеме, може да кажеме поентата на цела приказна околу НЛО и кој ќе зборите со човек како што сум јас и моите пријатели од друштвото. Значи, ајде, ние може одиме на тој нашиот стар парти или терен, како го ние нарекуваме, барем еднаш до два пати во лето и почесто одиме на терен. Како нас, во светот постојат, јас сум сигурен, бројката се движи у десетици илјади. Значи, аматери астрономи кои постојано гледаат во небо. Кои постојано гледаат во небото. Не само што гледаат, ви кажав, тоа што ја гледам е моја работа. Можам да видам што сакам. Снимаат. Да, снимаат. Сега ќе ви кажам за еден многу интересен проект, кој ние се обидуваме да го направиме тука во Македонија. Тоа веќе го имаат во Хрватска, Шпанија и Полска, каде што целото нивно небо е по 24 часове надзор. Али не заради УФО или НЛО, него заради метеори. И тоа се вика метеорска мрежа. Нивна цел, и тоа со релативно ефтини веб камери, овие што се security камери со одредени софтвери, да се постават на одредена километража од една точка до друга точка. Тие тоа се работи можда неколку десетици, ако не и стотици километри се оддалечени едни камери од други. И тие нон-стоп го скенираат небото со одреден софтвер. Пази колку интересен софтвер. Кога ќе влета метеор, у микросекунда се пали софтвер и почнува да го снима. Значи, нешто толку слабо, што људско око речиси не може да го регистрира, камерата почна да го регистрира. И тачно му пресметува патека како патува. И сега, ако снимаме од тука, сникаме од Куманово, сникаме од Крива Паланка, три камера со триангулација, ние тачно знаеме, може да кажеме, на колку километра влегол, траекторија, на колку километра изгорел, и сега преостанува оној научен дел да се изработи, да се види метеоролошки кои струи, на кај ветер дувал и да се одреди која елипса на падот, и Хрватите пред 3-4 години успеа да го најдат со таков. А многу е битно сега ова. На 24 часовен надзор е небото. Се што ќе се активира, овој, е сега, имаат направено софтвер, за да не ги препознава лјаљаците, пошто ноќе летат и поред камера ќе почне, него да го почне да ги игнорира. Имаат направено софтвер, ако види дека е авион, почнува да трепери, игнорирај го. Значи, не ми го пријавувај, не е од наш интерес. Се што е од интерес за астрономија, се што почне да свети и има одредена патека, а да не покажува особини на авион. Јас сум сигурен дека летачка чинија која би летела нема да има оно трепкачко светло како што имаат авион. Барем толку не се глупи. И тоа сакам да ви кажам, значи, денеска со помош на оваа технологија ние го мониторираме небото 24 сата. Плюс и уште една приказна, 2013 година, сигурно се сеќавате за оној метеор во Челјабинск што се случи. Заради законодавство, тоа е нус продукт на кој е додатен на науката, заради законодавство во Русија кој ви кажува дека не може да ви се исплати одредена штета при саобраќајна несреќа, доколку немате снимено тоа со авто, немате камера во автомобил, вие не можете да наплатите соодветно осигурување. И таму скоро сите имаат сите. И заради тоа ние успеавме да го видиме метеор од милион агли. Да, да. И научници има податоци со кои мора да буквално да земат да ги отфрлат. Такви ние плаќаме за да имаме податоци во Македонија или у Србија, знам дека имаше неколку метеори низ годинава, и бараме податоци да видиме. Добро. Немаме ни една камера која снима небо. Забегавме у астрономија превише. Не, муабетот ми е, сакам да кажам дека небото се скенира 24 сата. И дека од вашите познати до сега ништо не е откриено. Да, има уште една интересна приказна, мора да го споменам, тој е еден мој пријател од Хрватска, професор Корадо Корлјевиќ, кој е по вокација едукатор за астрономија и за природни науки, кој има обсерваторија во Вишњан, тоа е близу до Пореч, и баш имаше едно слично прашање, не знам, го слушав на радио од ваш колега, кој го праша исто така да после низа години дали ви се случило нешто, има неколку астероида кои ги открил, се носат Хрватска, Истра, Пула, не, астероиди, тоа се сите негови откритија, значи човек е научник од респект. И кажа да, дека имале таква една случка, интересна, дека приметиле некое тело кое излегува од атмосфера и дека по силно истражување удриле во разузнувачки на зид на италијанската воздушна одбрана, дека всушност имале некои експериментални летови кои не биле пријавени нормално на цивилно воздухопловство и кога се обиделе да го дошле до тука, до зидот и кажале: "До тука смеете да прашувате, више ништо не ви кажуваме." Така да се знае после тоа, само одредиле траекторија дека се работи дека од таа база полетувале авиони кои се веројатно шпиунски или така нешто. Розвел е многу интересно, зашто повторно ако следиме хронологијата, многу работи излегуваат на површина. Значи, на 14 јуни 47 година, фармер еден, Вилијам Брейзел, открил нешто на својата фарма, остатоци некои, и нешто, си се вратил дома. На 4 јули, значи после 20 дена, собрал нешто од остатоците, си ги донел дома. На 5 јули слушнал за Кенет Арлоуд. Значи за оние, да ги наречеме летечките чини. И тогаш се јавил кај шерифот, шерифот се јавил во војската, од војската мајорот, овој Марсел, Џеси Марсел, одма дотрчал, војската собрала све, сите материјали. Зошто е тоа така? Значи, прво, фармерот Брейзел не видел ништо посебно во тие остатоци што биле доле. Дури и за него биле обични. Ама војската кога дознала дека нешто паднало таму, собрала све. Зошто? Затоа што тоа било, може на следната фотослика да биде, тоа е проектот Могул. Значи, тоа се балони на кои биле закачени. Ова е она што нашол Брейзел и Марсел, што собрал. Значи, тоа се гледа, тоа е алуминска фолија, на другата страна е залепено платно за да биде издржливо, има остатоци од гума, неопрен, прачки некои, лесно од балза дрво, тоа се употребува во авионската индустрија и во модели се прават, змајави се прават од балза. Што ова конкретно било по вас? Значи, ова, според војската, ова е, ова што го гледате тука е дел од рефлектор радарски. На следната фотографија, на следната слика, има како изгледа тој рефлектор. Рефлектор, тоа е радарски. Да, тоа е за да го лоцираат каде е балонот, бидејќи тоа е гума, не може да врати одразот. Мора, ако има метал било каков, лесно ќе го врати одразот. Е, ова е тоа. Ова е цел, видете го датумот. Значи, од еден друг балон што паднал 47 година, јули, 6 јули. Ова е цел, само на друго место што паднал овој балон. Ова е рефлекторот, а тој проект, значи, најтаен проект после атомската бомба американска. Овој служел за следење на советските нуклеарни експлозии. Значи, тие се балони кои ишле во горе многу високо, имале детектори некои, и за да ги, кога ќе завршиле со својата работа, за да ги соберат податоците, им било многу потребно да ги најдат каде се тие балони. Со ваков рефлектор, точно знаеле, со радар одма ќе го откријат каде е. Ваму, ова е цел рефлектор, она што е најдено во Розвел е само парчиња се срушило. И тоа точно се знае. Интересно е, значи, тоа е дел од проектот Могул лет број 4, што е на 4 јуни пуштен. Значи, тоа, во војската си имаат податоци, нели? И точно се знае кој е тој балон што Но, што паднал. Бидејќи бил тој под воена тајна, не дале објаснување што е, апсолутно никакво. А сето тоа се претворило во митологија. Да, наједноставно, дури го поддржувале, не кажале, меѓутоа го поддржувале она дека можеби нешто вонземно. Подобро тоа него да признаат дека ги следат Русите, дека имаат начин како да ги следат Русите со нивните атомски бомби да ги следат. Да, ме нешто многу поинтересно што треба да се знае исто за ова човекот што го открил овој балонот, со тие радиоводители бил во некоја си не баш така законска сделка за всушност кроење на приказна, кои му биле ветени 50.000 долари кои не му биле исплатени, па после тоа ги тужел. Добро. Океј, драги мои гости скептици, мислев јас ќе бидам скептикот во оваа емисија. Полоши од нас нема. Да. Океј. Ќе направиме кратка пауза, веднаш потоа се враќаме назад во емисија. Продолжуваме разговорот со гостите. Не оставате воопшто простор за такво нешто, а на некој начин. Не, баш напротив. Отворени сме кон тоа, али сме скептици, значи не хрлиме со грло во јагоди или она код теле, што е врат. Да. Полек. Значи, сакаме да, јас сум прв што кажувам дека би сакал да начекам, док сум жив, барем би сакал да имам информација за постоење, за живот на друго небесно тело. Тоа ми е ултимативен цел, ултимативна цел за во мој живот. А ако тоа биде уште интелигентен, па тоа би било, мада лично мислим дека тоа за наредни 50 на 100 години тешко дека ќе можеме. Не, па се, вака, ние денес ако почнеме да пратиме медиуми, насочи, имаме вода на Марс, па не, после 6 месеци имаме вода на Марс, па после 6 месеци имаме вода. Ние нон-стоп, ние денес имаме вода на Марс. А, вода на Марс. Да. И сега имаме сега, па имаме вода на Европа, па имаме вода, сега, океан на Ганимед, најголема месечина на Јупитер, па на Енцелад, на месечина на Сатурн. И почна општа бркотница е по вода. Зошто по вода? Затоа што ние бараме живот, под број еден. Затоа што тој ни Бараме органски живот. Течна вода, значи. Течна вода, да. Што да, не е битно да имаш замрзнута вода, тоа баш и не е баш нешто некој штос, тоа веќе знаеме дека има на многу небески тела, меѓутоа течна вода. И ако пронајдеме нешто такво во науката, верувајте дека ја мислам дека би требало да размислиме од оноа пре Христа и после Христа да го избришеме и да почнеме пред тој настан и после тој настан. Затоа што тоа би дефинитивно било, значи, онака, црта се подвлекува, од денеска почнува нова историја на човештвото и на знаење во науката. Зошто тоа го кажувам и зашто мислим дека сум убеден дека така. А поготово па ако се пронајде да не дај Боже, или дај Боже, ствари, пардон, дај Боже дали се случи да контактираме со некаква цивилизација, било на било кој ниво. Затоа што дефинитивно би променил историја, значи дефинитивно више тој единствен центрицитет што го имаме како планета Земја е сега по тоа што имаме познат живот само тука. Статистички дека тој мора да постои во Вселена, па дури во наша галаксија, е огромен. Јас сум сигурен дека постои живот и во наша галаксија, во Вселена. Во какво вариетети од едноклеточен до високо развиени цивилизации. И сигурен сум дека тоа така. Али сум исто така сигурен дека за жал тие не биле или ние дека немаме ниеден валиден доказ дека тие, ево, дека тие не посетиле. Колку год да ги обожавам, стварно, science fiction, нели зборевме за тие. Колку год да сум и обожавал и оваа серија со плава книга, се сеќавам како средношколец кога во петок вечер ја дава, па не можевме да излегуваме затоа што седев како бајче, седев дома за да ја гледам. Колку год да сум љубител на таа тема, сепак сум, мора да признам, тоа ми е најголемо прашање, кога сум, не може тоа скоро баш сум мислел, кога сум почнал да бидем тотален агностик или неверник во тоа прашање. Не се сеќавам за дата, сигурно тоа некој широк прелазен период, ама знам дека е било едно време кога сум бил во таа група која верувала дека такво нешто постои, дека такво не. Меѓутоа сега сум, ајде да кажеме, можда предпазлив за тоа. Значи не насрнувам на прва информација, чекам втора топка, дај да видиме што е, како е. Значи доказ. Барам. Значи, знаете што? Затоа што во животот денес имате многу преваранти. Премногу. Интернет е полн и луѓе живеат, прочитав оној ден толку добра изрека од Марк Твен, вика, луѓето е многу лесно, полесно да ги превариш, отколку да ги убедиш дека си преварен. И тоа исто се случува и со оваа работа. Многу луѓе, аха, ќе погледнат еден филм, друг филм, документарец еден. Луѓе погледнуваат денеска, а, документарец сум видел на таа и таа емисија, видел неколку клипа на YouTube, закон. Тоа е така. Не иде тоа така. И уште нешто што ме нарочито, што морам да го спомнам, поготово кај луѓе што се верници, што веруваат во Бог, кога ќе ги прашам кој е прва Божја заповед, тешко ми кажуваат, обично ја мешат со она не уби, не кради, а не, тоа се тек четврта или пета. Прва е онаа многу битна, што сам Бог си се рекламира себе си, значи не верувајте во друг никој освен во мене. А луѓе често го прават затоа што веруваат во се. Значи, прави религиозни луѓе не би требало тоа да го прават. Прави религиозни луѓе би баш требало да бидат скептици, онака што го правам јас. Чекај, да видиме дали нешто има тука. А они насрнуваат со грло во јагоди, одат право идат. Аха, видел ја документар, закон, така е. Да, имало летичка чилија таму, имало летичка чилија во Розвел. Не, не треба тоа така да се прави. Ја вака би ве прашал, постојат археолошки наоди кои ги проучуваше еден тип кој е така, прилично успеа да се наметне, иако големите телевизии како BBC го раскринка, неговите следбеници велат дека исто како и Сината книга и Розвел, дека сето тоа е заговор. Дека ние сме имале блиска средба, дека тие виденија не се ништо ново и дека се случува, но дека тие работи се кријат. Се кријат од една проста причина дека би настанала распад на цивилизацијата, општа паника, но дека тие комуницираат на некаков начин со, дека се тука близу, и дека комуницираат со, да речам, со влади, некоја светска тајна влади, големи влади и слично. Тоа е една работа која можете да објасните. Друга работа е ова што го спомнав, луѓе кои проучуваат историски факти или нешто слично, како што беше тоа Ерих фон Даникен. Даникен, да. Даникен. Иако првата книга за која се, првата книгата која дигна паника е Небески кочии. Кочијата на боговите. Кочијата на боговите. Да. Тоа е ова? Ова е, за ова ли се збори? Не, не, да, имам уште да зборам. Не. Да, може да се каже дека ова, да. Затоа што ја имам читано една книга, не знам дали беше од него, како млад, се збори за некој си сведоштво, за нешто што слетало, значи, тоа е текст антички во Египет, дека слетува нешто и го опишува тој што го гледа тоа, без никакви технички познавања, го опишува. Тркала кои идат и лево и десно и напред и назад, така, да. Фрла оган, вака било, тоа е цела една книга. Да. Тоа е од Блумрих. Од Блумрих. Да. Како се викаше книгата? Вселенскиот брод на Езекиел. Има многу долг назив, тој на германски јазик е прво, па после го скратиле на англиски, Вселенскиот брод на Езекиел. Позајми да ја прочита и не ми ја врати. Сум ја читал, да. И Деникен сум го читал на времето, нели? Добро. Да, можам да, ова сликата тука што ја гледаме. Ова е, на пример, ова е од маите. Деникен од маите, маите. Да. Значи, сега, пазете, ова е една превара невидена. Добро. Ова е надгробната плоча на кралот Пакал, големиот, нели? Откриен во Паленке, се вика тоа место, значи, што е археолошко. Пред да ја дообјасниме, ако човек ја загледа и вака како ја гледаме, станува јасно дека овој како да јава на некоја напредна машина, ракета, скутер, ракета. Скутер, Star Wars, да. Нешто слично. Така е. Многу личи. И сега, интересно е. Описот на Деникен е ваков, вика, има скафандер, има нешто на главата, нели? На носот има она што користат и пилотите за воздух, нели? Доток на кислород. Позади, сосема десно со жолт, да, добро, не е баш резолуцијата, да, се гледа дека има нешто на носот, нели? Добро. Во ред, може да се каже така, меѓутоа не е така, во ред. Малце да се одзумираме, за да видиме десно, десно се гледа огнот, пламенот што излегува од ракетата, така, она со жолта боја. Така. Уште, само нема толку е фотографија. Не, треба да се одзумира, само ќе се види тоа крајот. Ете, ете го. Толку е. Да, во ред, тоа е. Доволно е. И ето, навистина личи како да седнал на скутер, што е некој облик на ракета. И таму има некоја машинерија, нели? Меѓутоа, ајде, може сега следната слика. Всушност, како е? Следната слика ќе покаже дека оваа надгробна плоча всушност е вертикална. И еве ја истата слика, и сега што е всушност? Археолозите се умреле од смеење кога го прочитале тоа од Деникен, затоа што овдека од страна, да се одзумира подобро, подобро ќе се види целата работа. Од страна има текст што е на хиероглифите на маите. Тој е комплетно дешифриран. Све се знае. И пишува тука почива големиот крал и така натаму со неговите бројни победи. Ова се гледа дека всушност овој што е кралот паѓа од дрвото на животот. И има многу вакви релјефи кај што е прикажано дрвото на животот. На врвот на дрвото на животот гледате горе има птица. Таа стои нормално. На претходната слика ќе паднеше, бидејќи нема на што да стои, нели? Лево и десно има, не знам сега да видам, има бог во облик на змија, од кај што од неговата уста не знам што излегува. Значи има комплетно објаснување археолошко. Многу здраво. А она доле, што е кај што личи на оган, всушност тоа се корењата од дрвето на животот. Значи, кралот паѓа во подземјето, таму има напис што е тоа, значи, паѓа во подземјето кај што иде неговата душа. Значи, моментот на смртта паѓа од дрвото на животот. Многу едноставно објаснување. А она што е на носот, всушност е украс, јас не успеав да најдам таа слика. Има скулптури кај што убаво се гледа луѓето, офицерите, свештениците, видните луѓе носеле капа, која често има облик на птица, и напред на носот има ставено украс. Она низ, да не кажам коска низ носот, нели? Има украс еден, тоа е тоа. Само многу едноставно објаснувањето. Но и покрај тоа што Ерик фон Даникен, иако ја го читав исто лично, но и ја гледав серијата на BBC кај што час по анатомија вршат на неговите книги, тези и така натаму, на пример, идат во пустињата на Чиле, каде што се оние огромни да, цртежи на птици. Цртежи на птици, каде што он вели дека е тоа, не знам, писта за паркирање на авиони. И додека го држат тој кадар, застанува човек и испаѓа дека тој цртеж е така, метар два. Не, не, тие се навистина огромни цртежи. За некои такви. Имаше за некои детали. Има објаснување, го нашле објаснувањето. Значи, тоа е една површина кај што има камчиња, да кажеме, со потемна боја. Овие сликите всушност се тргнати камчињата, патека е направена и тие се цртежи, има на повеќе животни, на птици. Тука правеле прецесии, она, процесии правеле, некои религиски празнувања правеле, обреди, шетале по тие. Затоа патека е тоа, едноставно речено. Но тоа се цртежи кои кога Да, само кои може да се само од горе да се види, да. И исклучиво треба да си многу, многу високо на небо. Но кој некој би правел за нешто да не може да биде забележан? Било која религија, било која власт, било кој владетел, он кога би направил, би сакал нешто да направи кај луѓето да им остави впечаток. Па дури и кај боговите кога би се молел, он пак тоа треба да го видат луѓето дека он искрено. Која би била идејата да ти нешто градиш што од перспектива на човек, а немале никакви други високи објекти, да градат такви птици, да цртаат такви цртежи кои исклучиво некој може да ги види од многу високо. Тоа е точно. Меѓутоа, работата е баш тоа. Тие цртежи треба да ги види Богот горе. Затоа се така цртани. А инаку, многу едноставно се прават. Имаше еден научник кој Не, не сте во право. Луѓе, пак ви велам. Не, не, да ја парафразираме работа. Значи, човек никогаш не направил нешто да му го покаже на Бога, а тоа да не го видат и неговите следбеници, за да он биде голем, бидејќи немаш логика да направиш нешто и никој да не види тоа. Ме разбираш, бидејќи тие цртежи, тоа се стотици и стотици метри, ти кај да застанеш, гледаш Црти. Ништо. Но ако си горе, ти го гледаш. И тоа е дефинитивно работа која остана една како мистерија. Уфолозите се нафрлија на неа дека е тоа затоа што имало контакт од трет вид. Тоа е една од мистериите на археологијата. Они се обидуваат да ме убедат и така натаму. Дури и ова. Нели? Толку е фантастично цртежот и сите објаснувања стојат и постојат и така натаму. Човек кој ќе го погледне, онака викаш, чекај малце, еј. Но, ајде, овде е објаснето. Со отворен ум сме и велиме, океј, добро, доказите археолошки, научни велат не, иако очите па те лажат, ама, еве, нели се согласивме, очите не се фактор. Но такви цртежи да црташ, кои никој нема да ги види, никој нема да ги дознае од луѓе, ако се наменети само на Бог, онда е контрадикторно на вашата теза. Пирамидите. Вака. Пирамидите, ја ги гледам, кога ќе ги погледнам, Радан, извини, Радан, кога ќе ги погледнеш пирамидите од надвор, да се смрзнеш е тоа. Ама од надвор, ама однатре? Кој го гледа однатре? Не, не, вака има, однатре. Тие се повеличествени однатре, отколку не, ја душа не сум бил. Не си бил. Ама да. Не си бил. Ама што викаш, ја ќе се повикам пак на документација. Ама овдека збориме за цртеж. Значи, тие Замисли, целиов стадион како би се е некаков цртеж. Како би се хиероглифи што се натре во гробницата. Целото тоа богатство што е внесено во гробницата кај што е бил Кеопс, се било внатре. И тоа не било за јавноста, тоа било за боговите. Тоа било милоста кон боговите да ве однесат во рај. Тешко е оваа компарација. Повели. Има уште постари работи. Значи, има цртежи во пештери, стари 50-60 илјади години. Значи, има цртежи на диви животни што ти го кажав, дека ловат, нели, перцепираме ние и тоа како. Значи, меѓутоа, работата е следна. Значи, во тие пештери не е најдено ништо што би укажувало тоа дека човекот таму престојувал. Затоа што има други пештери, тоа се слоеви со метри дебели, кај што огнот тука се ложел, коски од животни што ги јаделе, мислам, се таложеле еден врз друго. Тие пештери нема ништо во нив. Тие служеле само да се обожува нивниот бог, нели? И тоа е наменет, значи, таму ишле само свештениците, два-тројца, владетелот и толку. Ништо, никој друг. Да, така што тоа е еден, да кажеме, еквивалент на ова што е во пустината. Не можам да го прифатам. Пак не ми е логично. Може само да ви кажам нешто малку спомнав. Ја ви ја разбирам логиката, ја разбирам логиката. Тоа е најдобро објаснување за скептик. Нели? А треба човек да биде скептик, бидејќи, нели, ако не си скептик, можеш да бидеш поведен со секоја глупост. Ама логиката пак не ми држи. Значи, ова е многу прецизен, многу јасен. Логиката во религија не мора да барате баш. Добро, јасно. Секогаш има контрааргумент, Радан. Секогаш има контрааргумент што можеме да го... Но има неколку појави во нашата цивилизација кои се стварно, ние пак бараме од денешна наша перспектива да ги објасниме дека тоа не држало и така натаму, дека морало. Па сепак остануваат... Не, ја не бев подготвен дека ќе бидам скептикот, затоа. Но морам да ви контрирам, иначе досаден ќе биде муабетов, да ја затвориме емисијата. Значи, еден од најдобрите докази за мене за непостоење, за било какви докази, тој за дека сме имале контакт, па влади кријат нешто, као овие големи држави кријат нешто од нас. Научници се здружиле со владите, па они кријат, они имаат докази, па они нешто работат таму, некои лаборатории тајни. Сите ние, ја мислам дека сме слушнале за WikiLeaks и за Едвард Сноуден. Тоа е комплетно разбиен мит дека некоја влада, па била таа високотехнолошка или висока влада како што е Америка или Западна Европа, дека нешто може да се сокрие. Значи, некој си тамо си, еден, како се вика, оној Џулиан Асанж, со помош на некои си свои другарчиња, влегува во документите и собира стотици илјади документи. Ние денеска знаеме какво шампањско пиела Меркелица со некого таму, со амбасадор, што зборела, па сме имале доказ, па на крај ние за жал денеска го живееме тој филм, дека некоја влада може да сокрие нешто. Нема, денеска немате документ каде што некој научник зборел со некој си од влада да сокрие нешто. Зар мислите дека тоа би го сокриле овие, дека овие новинариве не би го излекле од било кој контекст? Вие искрено верувате она што Радан го вели, дека дефинитивно мора да постои живот некаде во Вселената, дефинитивно мора да има живот, и тоа не само како едноклеточни или, не знам, ниски облици на живот, туку и развиени цивилизации. Верувате ли вие во тоа? Науката си работи систематично, си има докази и што произлегло тоа. И од науката нема никаков доказ по тоа прашање. Не, меѓутоа има докази за нешто друго. Значи, уште далечната 1961 година, меѓутоа тие тези се држат, се лежат врз нешто многу силно и проверено. Френк Дрейк во 1961 година на еден симпозиум предложил една формула. Таа е многу едноставна, некаде после, ако може да се надоле некаде. Иако е формула, немој да се плашите, не е многу интересно. Ништо, но, пошто више како приказна него ова е формула. Блумбрих, Побаравме да не учиме математика, да не полагаме. Малце го скокнав, ова е тркалото на Блумрих, што е патентирано и тоа е дел од неговата книга. Од неговата книга за Езекијел, бродот на Езекијел. Така. Значи, ова е патентирано решение, убаво, интересно е све. Меѓутоа, значи, ова е 1974 или 72 година беше. Значи, ова е во книгата опишано тркалото на вселенскиот брод кој е Да, а иначе тој вселенски брод е во облик на практично хеликоптер, ми се чини го има на следната слика некаде. Или на со четири краци надоле. Да. Не, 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 другата насока. Се извинувам, полека морам вака. Океј. Немам, само овие слики ми се на располагање што ми дадовте. А другите се извинувам. Не, тоа е во, добро, во ред. Тоа сте ми дале. Значи, можам да го опишам. Значи, долу се овие тркалата што ги видовме. Добро. Горе се наоѓаат ротори, што се идентични на хеликоптер. Инаку, ова тркало, многу слично на ова, е патентирано многу порано, 1919 година. Ама збориме за настан што се случил во древен Египет. Вака, значи, Блумрих добил инспирација всушност од Библијата. Значи, може би има нешто слично во Египет, во некој мит, меѓутоа директно самиот тој, јас зашто имам читано книгата, и добил инспирација од Библијата. Има таму некој опис, од небесата се отвориле, нели, долу се спуштило нешто, и тој од тие описи го реконструирал, да кажеме, тој вселенски брод. Меѓутоа, овдека не се гледа, не знам зашто, следната слика е повторно од патент од 1919 година, што е многу сличен на овој. Значи, ништо ново не пронашол Блумрих. А тој вселенски брод, ако има ротори како на хеликоптер, тоа е многу слабо решение. На земјата ќе функционира во ред, а што правиме ако треба да слета на некоја планета што има ретка атмосфера? Ќе падне доле ко камен. Значи, тоа воопште не е некое решение кое што може би во земјаните го правеле специјално за земјата да слетат. Но науката и научната фантастика докажа дека ако постојат меѓузвездени патувања, никој луд вселенски брод кој ќе патува такви места би го слетал. Затоа постојат па дури и големите бродови кои ќе дојде до брегот, ќе се захвати подалеку, па ќе дојдат со чамци. Да, но, меѓутоа, значи, ово што е вселенски брод малечок, што треба да се спушти на површината, е всушност ќе важи само за некои планети кои што имаат атмосфера слична, густината на атмосферата слична на Земјата. Значи, нема да важи за некој друго, значи, нема логика тука. Тој вселенски брод малечок за пристанување на површина на некоја планета мора да биде универзален. Универзалноста ја дава, да кажеме, некој ракетен мотор или било каков мотор. Решението на Блумрих е застарено комплетно, иако тој си е компетентен, нели, ова астрофизичар, и тоа не успеал да најде адекватно решение. Формулата на Дрейк интересна е. Значи, тие се некои коефициенти што се множат и нашол едноставно колкав број на звезди има во нашата галаксија, колкав број од нив има услови, да кажеме, кај што има стабилни орбити. Е, сега после во тие коефициенти Да, иста формула ја користи често пати и Стивен Хокинг, кога и он говори научно за тоа дека просто е невозможно, математички е невозможно да не постои живот на друга планета. Значи, формулата ги зема во обзир тие работи, зема број на, да кажеме, колкав број на звезди имаат планети. Голем број на звезди. Скоро сите имаат број на планети. Значи, нашава, Радан, повели, нашава галаксија има милиарда звезди. 200, 200. 200, не, од 200 до 400 се проценува, ама 200. Милиарди. Милиарди. Огромно број. Чисто да знаат колку е тоа луѓе, колку е 200 милиарди, зрнце сол, наполните еден олимписки базен, секој зрнце сол е една звезда, толку звезди имате во наша галаксија. А галаксии има уште толку. Уште Неколку пати потолку. Да. Значи, 200 милијарди помножете со 200 милијарди, да, и добивате навистина Google број. Да, скоро. Не баш, ама Google е многу Огромна бројка се добива, огромна бројка, да. Ама битно е, да, дека, пазите, оваа формула е интересна затоа што она дадена е пред него што да знаеме некои работи што ги знаеме сега. Ние, тие така наречени екстрасоларни планети, тоест планети кои не припаѓаат на сончев систем, него тоа на некои други сонца. Значи, се што гледаме ѕвезди на небото се некои други, некои туѓи сонца. Тогаш тоа била претпоставка, сега ги гледаме. Сега ги гледаме. И малтене, каде год да уперите телескоп, скоро сегде гледаме планети. Сега, дали некој звезден систем има две, дали има 20 планети, тоа сега треба да видиме. Зашто до сега не ги гледавме тие планети? Ни сега не ги гледаме, кога ќе го поштено, пазите, ако збор гледање во смисла дека сме ги виделе, не сме. Посредно е тоа. Посредно, тоа се така наречено гравитација. Гравитациите, значи, спрема гравитациите, тогаш може да се осети оној wobble што го прави ѕвездата. Како што, да, како што сонцето нас не врти околу сонце, нели, околу него, така и ние малце го вртиме околу него сам. Него. И оно се сонце малце прави. И према тоа може да се пресмета колкава маса нешто врти околу него. За да измериме движењето на тие туѓи сонца, сме морале научно да напредуваме, да направиме толку добри инструменти, прецизни, што можеме да осетиме такви мали, мали, мали отстапувања. И ние можеме денеска отприлика да кажеме, аха, матична ѕвезда е толкава, околу нејзе кружат такви, такви ѕвезди, заради тоа што имаме такви, такви податоци. И еве сега ќе ви кажам последната информација, мислим дека што јас ја имам прочитано, дека само во нашата галаксија, која има 200 милијарди ѕвезди, има негде околу 17 милијарди планети слични на Земја. Да. Со слични услови, сакаш да кажеме, дека се претпоставува математички слични, мораме да го, и тоа слични е многу широк појам. Да, морам малце, значи, земјолика планета значи дека има отприлика оваа маса. И тоа е многу битно. Ако, пример, ако имате планета, да кажеме, човек што се родил на Марс, не може да дојде да живее на планета Земја више. Значи, луѓе кои ќе ги некогаш отселиме на Марс, кои ќе почнат тамо да се раѓат, више за нив планета Земја е забранена. Затоа што гравитација ќе ги уништи. Тоа е исто као да ние отидеме на некоја планета која има три пати поголема гравитација и јас отидем со мои скромни 80 кила таму и таму секој ден се будим со 240 кила, моја мускулатура и моја, како се вика, коски внатре, све тоа има попука, извинете. Но затоа ќе ни биде благопријатно ако идеме на месечината. Да, али не долго, затоа што, знаете што е проблем? Не, се губи калциум во коски. Не само тоа. Значи, ние, тоа се, знаеш, нови граници за нас. И ние сѐ уште учиме како почнуваме да одиме во една таква нова средина. Тоа што се коски губе, тоа е најмал проблем. Мислим дека и тоа некако се компензира. Не делува ни Мускулатурата се губи и се губи масата на срцевиот мускул. И ниеден лек не делува во Вселената. Тоа е најголемиот проблем. Ни аспирин, ни антибиотик. Тоа не сум слушнал. Па тоа според последните истражувања кои веќе ги вадат овие од Сојуз, значи, бидејќи русите правеа истражувања, значи, најголем проблем е на Марс кога ќе отидат, нели зборевме дека тоа ќе биде one way ticket, проблем е на кој начин ќе се одржува здравјето, бидејќи фармацијава сѐ што направила до сега, они немаат. Значи, ниеден лек не им се одржува, им се распаѓа, ги губи својствата, не е ефективен, му се минимизира ефектот и тоа им е доста голем проблем, бидејќи ние имаме Најголем проблем е губиток на масата, значи, во срцевиот мускул. Мускул, значи, вие ќе изгубите мало мускулна нога, па толку се вратите на земја, океј. Али кога ќе почнете да губите маса на срцевиот мускул, тоа баш и не е баш Да, ама ако имате со центрифуга кружен вселенски брод, каде што ќе може да ви создава барем едно ге и да вежбате редовно. Еве сега, пред една недела, отидоа еден американец и еден русин на вселенската Леонов од 2010-та бродот. Дури и Дискавери од 2001-ва. Да. Они има ротациони и такви, така што Скапо решение, да. Скапо решение, скапо решение. Скапо решение. Ама се учиме, што е најбитно, се учиме се, и секоја година у година сме подобри и подобри. И јас сум стварно оптимиста дека ние, јас сум повише оптимиста дека ние ќе станеме планета на боговите, него дека ние Дека ние ќе го посееме семето во универзумот? Апсолутно. Тоа е многу интересна тема и многу, многу ми е блиско, многу сум ја размислувал, неверојатно со тебе. Да, ама како за тоа мора да се научиме да бидеме пристојни богови, а не диви богови. Така, тоа треба да еволуираме како подобри. Да. А какво е вашето размислување и согледување воопшто за живот во Вселената? Со оглед на тоа колкав е бројот на ѕвезди, односно планети. Ете, спомнавте формулата, значи, која дава реално, импозантна реално бројка. Може да се претпостави дека постои одреден број на планети кај што постои живот. А сега со еволуција, нормално, може би некаде има и интелигентна форма на живот. Но скептик сте дека, е, сега, сме имале контакт со некаква таква Да го објаснам сега тоа, значи, не е проблем дури ни бројот на такви интелигентни суштества некаде. Проблемот е како да дојдат тие до нас или пак ние да дојдеме до нив. Е, тука веќе све се распаѓа. Затоа што растојанијата се огромни од ѕвезда до ѕвезда. И уште една работа, синхроницитет. Може би некои дошле тука пред 100 милиони години и што виделе диносауруси, луѓе нема. А 100 милиони години е вака. Да, тоа е ништо. Во геолошки период. Да, така што треба да се потрефи, значи, во исто време да две цивилизации се сретнат. Но, е, сега, но тезите на уфолозите и оние што веруваат во УФО дека тоа се машини на луѓе и битија кои можат да преминуваат време и простор. Се повеќе и повеќе науката калкулира со црвоточини. Така. Значи, wormholes. Ево, јас направив математика, да. Математика, направив една таква математика. Ама и оваа формула дека живот постои не е факт, туку е математика, претпоставка. Но претпоставка и се извинувам, но на курсот по астрономија научив нешто за хемија, нели беше, како беше, дека многу хемиски елементи науката ги предвидела математички дека ќе постојат, па отпосле ги открива, а некои и ги создава. Тоа е предноста, тоа е Менделеев, затоа Менделеев голем. Значи, ние имаме математички формули кои тврдат и докажуваат, непобитни се. Значи, колку и да сме скептици, треба да кажеш дека мора да постои негде живот. Мораш да разликуваш математика и физика. Тогаш, се извинувам, а квантна не да ја Не, обична физика. Сакам да кажам, но ако веќе овие формули ги земаме во предвид, зарем ќе ги отфрламе оние формули кои се, на пример, кои говорат, не знам, за црните дупки, за црвоточините, дека постои начин кој е надвор од овие физички, нели, ограничувања кои ги има науката поставено и кои не се до сега нарушени. Брзина на светлината, светлината е конечна и крај. Направив таква математика, баш во тој фејтон во Емитер го напишав тоа. Претпоставив 200 милијарди ѕвезди во нашата галаксија, уште 200 милијарди, вака скромно, галаксии. Една бројка се добива, прилично голема. Така што ќе редат, толку знаеме, колку не знаеме. Тоа е неопипливи се тие бројки, меѓутоа математиката не е проблем, мислам, се прави. Ментално несватливи се, мислам, тоа е дури на нивниот курс кога објаснуваа само за сончев систем е надвор од умот. Едно здраво на Марс, кога ќе им кажеме 8 минути ќе чека. Пардон. И тоа ако е добро, ако е блиска положба. Ако е, да, ако е блиска положба. Иначе уште повеќе. Ево, претпоставка дека некоја цивилизација веќе оформена на страшно високо технолошко ниво во самиот момент на Биг Бенгот. Ево, мислам, правиме претпоставки онака. Значи, пред 13,7 милијарди години. И веднаш пуштила милион сонди, вселенски бродови, низ целата Вселена. Зашто му треба, нели, време да отиде до другите ѕвезди. И сега, математика е тука неумолива. Секој вселенски брод треба да посети толку и толку ѕвезди, нели? И, ево, јас им давам со таа математика можност во секунда, истата секунда, кај сака да отиде. Значи, тргнува од тука и во истата секунда е, во следната секунда, Сириус. 500 милијарди, 500 милиони светлосни години понатаму. Се створува точно пред некоја ѕвезда со планетен систем. Добро, ево, во секунда, значи. Не трошиме време на патување. Дали тоа ќе биде преку некоја црвја дупка, не е битно. Stargate, се едно. Влегува, излегува во истата секунда. Значи, не трошиме време на тоа. Колку време да ја дадеме да испита една планета? Добро. Е, 10 секунди. Добро. Пресметам 10 секунди со трикордер, да кажеме. Добро. Нека биде така. Све да испита за тие 10 секунди, да не троши време воопшто. И после тие 10 секунди скока на некоја си, кој знае која друга планета. Знаете ли колку време ќе им треба да посети до сега, односно колкав број на ѕвезди ќе посети до сега за овие 13,7 милијарди години со флота од милион такви вселенски бродови? Ѕвезди, ѕвездени системи да посети. Да, ќе посети половина, да кажеме, од нашата вселена. А другата половина? Значи, ние имаме шанса, да кажеме, 50%, значи, ова е чиста математика. Со, им даваме на тие, да, на таа воземна цивилизација све. Значи, во секунда да тргне, да отиде кај што сака, само 10 секунди све да научи за една планета и да отиде на друго место. Само половина од планетите ќе ги, не планетите, ѕвездите. А што ако некоја ѕвезда има, да кажеме, две планети кај што има животи на двете? Значи, е сега, што излегува следното? Добро. Значи, ево, можеби дошле до нас. Кога? Ако дошле кај нас пред 10 милијарди години, не постоело сонцето, имало некое друго сонце. Значи, треба, освен што нема да не посетат заради бројот на планетите, нема да не посетат зашто, заради тој синхроницитет. Треба точно да се потрефи во моментот на цивилизацијата на луѓето е, да кажеме, 10.000 години стара, она, ако збориме за општество некакво си. Ако дошле пред 100.000 години, што ќе виделе? Ништо. Ако дојдат за едно 10.000 години, кој знае дали ќе бидеме тука. Така е. Е, па тоа е последната бројка во формулата се нарекува така наречениот факторот на судниот ден. Аха, затоа што колку една цивилизација има шанса да се, колку ние како цивилизација имаме шанса да обстоиме толку време. Што пример, ако пример Кенеди и Хрушчов, 50-тите години, еден од нив не попуштил, во случајот мислам дека Хрушчов малце попуштил. Што ако случајно отишле ќутук на утук и се спукале? Отидовме. Па сепак, еве, колку, бидејќи вие зборите она што официјалната наука го кажува. Научниците често пати биваат перцепирани како скептици, луѓе со затворен ум, кои не можат, не се спремни да примат. Уфолозите отидоа малку повеќе, кога се дојдоа до еден момент дека научен доказ не може да биде, тоа почна да преминува во некоја верзија на секта или религија, каде што веруваш, знам дека има, па и овие што кога ќе се сретнат, кога ќе видат нешто и кога даваат изјави, тие дури веќе не ни велат дека видов појава, која не можам да ја објаснам. Не, он тврди дека видел летечко тело од друга. Значи, веќе се убедувања што е. И не е малце. Многу е тоа. Еве да земеме лудаци, да земеме фанатици, да земеме луѓе кои толку многу посакуваат тоа, па им се причинува. Да земеме луѓе кои имаат проблем со перцепција. Па сепак останува еден добар процент на луѓе кои се нормални, кои стварно не можеш да им се подсмеваш, кои имаат и образование и тврдат дека виделе, почувствувале и дека нивниот ум не ги лаже и им е многу јасно. Како ги објаснувате тие појави? Има различни, нели, треба практично речено секоја појава да се анализира посебно, затоа што различни се луѓето. Пример, еден многу често цитиран од уфолозите, во Америка брачниот пар Хил биле киднапирани од вонземјаните и после неколку дена вратени на истото место. Добро. Оделе со кола некаде, ги киднапирале, ги вратиле назад. Тие не се сеќаат на ништо, само гледа, сфатиле дека има дупка во сеќавањето, отишле на лекар, на хипнотизер, тој ги хипнотизирал и со хипнозата почнале да се сеќаваат на некои детали. И тоа многу во секоја ова литература што се занимава со летечки чини, ќе го прочитате тоа. Добро. Значи, брачниот пар Хил. Меѓутоа, сега, ако малку подлабоко се анализира, веднаш излегуваат работите. Тоа се случило 50 или 60 години. Мажот, сопругот, нели, тој бил црнец, сопругата бела. Во тие времиња такви комбинации многу тешко се случувале и биле стално под удар, нели, на околината. За да се најдат некое, така, некоја дури мала локална слава, која станала всушност и голема, да свртат внимание кон себе, а да оттргнат вниманието од оној проблем бели и црни, нели? Едноставно го измислиле тоа. Затоа што докажана работа е, хипнозата може да врати некои сеќавања што, да кажеме, ситни, нели, некои работи што се заборавени, меѓутоа да врати комплетно сеќавање на, мислам, толку драматично доживување, такво нешто не се случувало. Ба како онда тогаш под хипноза и двајцата би дале исти одговори со детални описи на чудни места? Значи, или претходно се договориле да си направат реклама. Ама да, ама или пак, хипнотизерот? Да, или хипнотизерот, не знаеме што се случувало на самата хипнотичка сеанса. Или пак хипнотизерот малце настапувал, Добро. Ај, ова е нешто убедувал малце повеќе. Похерметично, па не можеме да го видиме. Но имаше 80-ти или 90-ти години. Добро, окей, ќе се согласам дека хипнозата и не мора да биде точно. Ја мислам дека Значи, едно не се прифаќа никаде како едно од најинтересните видувања кои се обидува да го, сега дури и на Discovery имаше повторно околу тоа, не успеа да го објаснат, бидејќи во Discovery сакаат да раскрикаат доста работи, ама и они сакаат малце да забегуваат малку во мистичното. Тоа е над еден град во Америка кога се појавуваат Феникс. Феникс. Светлата на Феникс. Светлата на Феникс. Може да се побара тоа. Да. Едноставно е, да, се крена страшна бука околу тоа, околу да. Тоа. Ја го гледав, па нема месец дена како го прикажува, навистина не можев, не дадоа никакво логично објаснување. Јас ќе кажам. А се они не знаат, вие знаете. Баш ми е мило. Не, кажам, не сум го измислил тоа, нормално, веќе е кажано. Ако може да видиме, баш на убаво ќе се види. Значи, повторно ќе се навратиме на дефиницијата. Дали тоа што го гледаме, дали има некои невообичаени летачки својства? Ќе видиме дека не. Да, тоа се светла. Сите рекоа дека, не сум го нашол уште, има малце проблем. Значи, тоа се точкици, неколку светла, тоа се случува вечерно време, како полека паѓаат и се гасат, меѓутоа се гасат затоа што всушност одат зад планината која е позади градот. Добро. И ги видовме. Да, се гледаат. Да, снимки има многу. Неколку снимки се дадени. Но тука нема ништо, Phoenix се пишува. Се извинувам, добро. Phoenix Lights UFO. Значи, според дефиницијата, веднаш можеме да отфрлиме тоа како нешто интересно. Меѓутоа, имаше навистина запалени луѓе, еве се, тоа е тоа, да. Еве го. Имаше луѓе што Добро. И се чудат што е ова, а се објаснувањето е многу едноставно. Во тоа време, американската војска, ова е, во близина има база, аеродром има тука во близината, и американската војска вршеле некои си вежби. Овие се, така ги викаат, светлички бомби, значи, тоа е факел еден, да кажеме, на падобран се држи и многу полека, полека паѓа, осветлува доле земјиштето. Ама ова не осветлува. Ова е точка на небо која Да, ама свети, затоа што е многу, да, меѓутоа затоа што е многу далеку. Значи, ние го гледаме како точка на небото. Било, значи, факел таков, да, во далечина се гледа баш вака. И сега работата што полека паѓа, значи, многу долго. Да, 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 точно. И сега што е работата? Значи, не иде ни лево ни десно. Едноставно паѓа надоле, како што и секој падобран. 97-ма. Да, така. Како што и било кое тело на падобран закачено, полека ќе паѓа. Е сега, колку брзо ќе паѓа, тоа е веќе друго прашање. Зависи од оние термални струења што се во близината на планините. Ако прашате некој што лета со параглајдер, ќе ви каже, кога ќе начека некое струење нагорно, тој се качува горе, а не паѓа. Значи, ова, таква била тогаш атмосферската прилика, да многу полека, полека се спушта надолу. Ништо чудно нема тука. Затоа што овдека не се гледа ниту форма, било каква. Имаме точка светла, ништо не значи. Немаме форма, камоли на летачка чинија. Добро. Да, се обидувале да прават анализа дали светлото одговара на тие светлички факели. Зашто отприлика се знае која е бојата. Меѓутоа, може да се прави спектрална анализа директна, а не може од снимка што е на видеокамера. Тоа е потполно погрешно. Така, а има такви анализи. Тоа е глупост. Може само директно да се прави. Тоа знаеш и Значи, во старт направиле грешка. Овако, не можеш да ја снимиш некоја ѕвезда па да дадеш да ти прават спектрална анализа, туку директно кога се наблюдува, тогаш може светлината да се. Бидејќи целиот спектар на светлината на снимката не е содржан. Така е. Не, не, не. Добро, ќе направиме кратка пауза, веднаш потоа се враќаме за уште неколку феномени во врска со НЛО. Продолжуваме со гостите да разговараме на темата НЛО, УФО, постоење живот на други планети и да ги спомнеме најзначајните појави кои се основата, бидејќи во свет, основата за верувањето дека контакт е веќе воспоставен. Ги спомнавме најзначајните, не дека нема, има уште многу такви појави. Има една работа со која со господинот Радан разговаравме прошлиот пат, а тоа е, па дури морам да ви признам дека дури и луѓе политичари, многу сериозни луѓе, и тоа луѓе дури и кои се и научници, искрено веруваат во сторијата за планетата Нибуру. Ниеден сериозен научник тоа. Да, и јас би рекол така. Значи, постои една теза дека во сончевиот систем постои планета или ѕвезда или нешто кое ни се приближува, чија гравитација е многу, многу поголема и дека во овој момент неколку обсерватории го гледаат, но постои една завера тоа да се прикрие, бидејќи ќе дојде до некакви големи тектонски пореметувања на планетата Земја, на животот и пак повторно, сето тоа се зацкрива заради, првин би го замолил Радан да каже, за постои ли таква планета? Апсолутно не. Што е тогаш ова, Радане, погледни, те молам. Може да напишат и Шубиру, исто би било. Што сакате, можете да заокружите и да напишете и тоа не значи. Ова е созвездие Стрелец. Да. Созвездие Стрелец. Или помеѓу созвездие Стрелец и Јанец. Добро. Да. Познато ви е теоријата за Да, значи, тој е од Захарија Сичин потекнува. Тој напишал книга за тоа. Тој е, да кажеме, аматер кој се занимава, да кажеме, со некои така стари јазици и наводно нашол со клинасто писмо, нели, напишано нешто од стари некои записи. Имаше една, не ја ставив тука фотографијата, има една плочка, нацртан е еден владетел, долу со клинасто писмо се пише убаво. Неговиот поданик му дава поклони. Тоа е текстот со клинасто писмо, кој Сичин го сосема поинакво друго значење му дава. Горе има нацртано неколку кругчиња кои Сичин вика ова се планетите сите, значи не е само Уран, туку и Нептун и Плутон, и плюс има уште една планета, Нибиру, нели? И тој сега прави една хипотеза, планетата Нибиру има периода, значи се доближува, значи прави цела елипсата ја заокружува за 3000 години. 3600 години. 3600, се извинувам. И сега, зошто е тоа така? И вика, прво, како луѓето дознале за земјоделството, како им текнало да се земат со земјоделство? Тоа, тогаш планетата Нибиру била блиску до земјата, тие вонземјани дошле на планетата Земја, им кажале на луѓето, им покажале како треба да се занимаваат со земјоделство и си отишле, бидејќи планетата си кружи, ќе се врати таму некаде подалеку. Второто приближување е, значи, тоа е некаде 10.000 и нешто години пред нашата ера, 10.000 години. Минус 3600 години, следното е веќе откривање на грнчарството. Значи, Сичин мисли дека тоа се Wi-Fi одма? Мисли Сичин дека во скокови се одвива еволуција на човекот. А не е така, мислам, тоа се мали ситни пронајдоци кои потоа се шират низ целата човечка популација. И така натаму се доближуваме, нели, до сегашни времиња, што значи дека требало негде 200 години пред Христа да се доближи Нибиру, меѓутоа нема никакви записи за тоа. Тоа значи една огромна планета треба да се види на небото. Нема записи за тоа. Интересна работа е, ова се надоврзува на сето тоа дека скоковите, нели, дека во суштина тие скокови во цивилизацијата човекот нема концепт да ги измисли, туку едноставно ниту инспирација, ниту концепт, ниту како модел кој би можело, што е по мене малце и понижувачки гледање спрема човекот. Од друга страна, бидејќи дури и религијата тоа го тврди, дека ние постојано можеме да еволуираме, тој светиот дух кој ни помага да ги надминеме границите и согледувањата. Но, од друга страна, експлозијата на пронајдоци кои армиите, воената индустрија го направи во 20-тиот век, па 19-ти век, ако сакате, е резултат токму на тоа, дека експлодира просто цивилизацијава со неверојатни пронајдоци. И сето тоа е благодарение на некаква деривација на alien technology. Особено тезите дека нацистите користеле такви работи, затоа и биле дошле до такви откритија, затоа биле многу понапредни од Русија, од Америка, и затоа, нели, после Втората светска војна они и ги земаат. Ерих фон Даникен иде во Америка, човекот кој го направи V1, V2 и кој го бомбардираше Лондон, стана клучниот човек за да ги упати Американците на месечината. Сега па тие истите тврдат дека не сме ни мрднале, не сме ни слетале. Добро, Вернер фон Браун, мислам, бил многу способен инженер. Германците методично си работат и навистина бил понапред отколку луѓето во Америка. И едноставно морале да го ангажираат и си се покажал на дело човекот. Меѓутоа, не е тоа нешто драстично повеќе и од она што технологија веќе постоела и што која нормално си се развивала. Затоа што и американската ракетна програма всушност имале компетитивност екипата на Вернер фон Браун со домашните. Летале ракетите едните од едната екипа и другата, само од Браун биле поуспешни. Значи, не постои таков скок во еволуцијата на човештвото. Во последно време експоненцијално се развива, меѓутоа си постои она поврзаност, нема нагли скокови. Едно се врзано на друго. Нибуру не е видена. Многу, многу, не, ниту ќе се види. Значи, не може да видите нешто што не постои. Така. Значи, буквално не можете да видите, као да гледате, Дедо Мраз ќе го видите, па не може да го видите кога не постои. Јас се надам дека дече не заспале. Значи, приказната има некоја поткрепа во некаква си литература, за да некој си ја превземе, си ја сожвака онака како што мисли дека ќе ја треба да некој тамо да проколта, најполесно ќе го проколта. Тука се медиуми. Гледате ова што го покажате, тоа е созвездие Стрелец. Ова го гледа, речиси, дај да не кажем, скоро цела планета. Ја мислам дека може да се види и од јужен пол, а можда блиску и до северен пол ќе го види. Еве, кога ја спомнуваме, на пример, а што е тогаш ова? Ова Венера ли би требало да биде? Да, апсолутно. Апсолутно. Ја мислам дека тоа е баш скоро направена фотографија, нека со некоја конјункција од планетите. Ова сигурно некоја друга планета блиску до неа. Тоа може да биде Марс. Еве го. Многу едноставно може да се собори тезата за Нибиру. За да има живот на таа планета, треба, нели, бидејќи тие стапиле во контакт со луѓето на Земјата, наводно, морало да бидат слични колку толку физиологиите на тие суштества. Што значи дека таа температурата, да кажеме, таа површината на таа планета треба да биде во некој си распон меѓу 0 и 100 степени, нели? Меѓутоа, бидејќи периодата е 3600 години, тоа значи дека најголемиот дел од орбитата на таа планета лежи далеку, далеку некаде зад Плутон, кај што температурата е минус 260 степени. Е, сега, азот се наоѓа во чврста состојба. Да. Е, сега, во книгата е објаснето како една хипотеза. Да, вика, ама од долу доаѓа топлина од планетата заради, кажеме, радиоактивно распаѓање, нели? И ова е некоја уметничка импресија како она би требало да изгледа, како некој црвен џин, поголема и од Јупитер. Е, гледате, значи, од Јупитер. Јупитер, еве, значи, сега погледнете на небо, кој ќе се стемни, он се наоѓа отприлика негде правец југ, југоисток, сјаи толку што не може да не го видите, и сега ви доаѓа, погледнете колкаво тело, уште посијајно од него. А и уште плюс астрономите да не го гледаат, поготово кажа се може да се гледа само од јужен пол. А и тогаш научниците ќе прашаат, ако постои живот на оваа планета, колку е гравитацијата? На Јупитер и гравитацијата таму би биле, ако овде ќе имам ја, значи, 2,6 пати, мислим дека беше појака во однос на Земја. Значи, овде како имам 80, таму би имал на површината на атмосферата. Да. А, да, а плюс тоа, таму, на пример, на Јупитер не може да застанете. И на вакви планети не може да застанете. Таму се живее во облаци. Така што ова што е хипотезата од Сичин дека од внатрешноста на планетата има загревање, во ред, да кажеме дека на тие далечни пространства, таму кај што е минус 260, одоздола доаѓа топлина, значи на површината е плюс 20, пријатно. Меѓутоа, све се нарушува кога ќе се доближи до сонцето. Тогаш таа температура плюс 200 и кусур степени што доаѓа од сонцето и веќе имаме рерна од 300 степени. Рерна, да. Така што нема можност за живот. Исто така, тука има доста луѓе кои велат дека, Радан, еднаш те прашав, не постои телескоп што може да ја види површината детално на месечината, за да може да го забележи, на пример, Ами има Аполо орбитер. 11. Ами има орбитер, кај што снимил тоа. Да, да. Од земја да направите, за да видите, тоа се во, значи, во телескопска астрономија, значи, физика, оптика ви кажува за колкаво треба да биде огледало, за да видите, значи, преценете отприлика колку површина на Австралија. Така. Што со те дека за да видите таков детал? За да видите детал од метар, значи, Но постојат орбитри. Орбитри постојат на неколку планети, имаме испратено. Денес прочитав една многу интересна, вика, планета во која има исклучиво вештачка интелигенција и вештачки живот е Марс. Да. Заради сондите, роботска планета. Постојат, еве, дури и Google Earth можете да го отворите. Он има детални мапи на месечината, детални мапи на Марс, ноќното небо може да ви помогне. Се појавуваат многу теории и тези дека на површината на овие, особено на Марс, се забележени цивилизации кои намерно се прикриваат од Икс причини. И сето тоа НАСА го овакво, исто како и теоријата дека Аполо 11 не слетал, дека сето тоа Кјубрик го режирал од некое вакво студио. Документарецот славен. Документарецот. Од друга страна, знаете, ја прво прашање би го поставил кога некој ваква теза. Толку биле глупи русите во таа пропагандна војна да не го приметат тоа? Они први ќе ги раскринка, нели? Да. И го раскринка на некој начин, сега ќе ви кажам на кој начин го раскринка. Значи, пилотите кои учествувале во Аполо мисија кај американците, нивни биле спротивставени советски пилоти. Тоа се биле пилоти, тоа се не биле цивилни лица, тоа се од војни бази се регрутирани луѓе да бидат астронаути и космонаути. Да појасниме, космонаут е амерички патник, а астронаут е русин. Тајконаут е кинез. Тоа има посебни дефиниции. Кога слетеле овие на месечина, знаете ли кој бил одговор на русите, на руските пилоти, тоест нивните колеги? Крилјата пилотски им ги пратиле, им кажале, тоа е нешто као предавање на мач кога ќе изгубите војна. Аха, така. Им ги дале нивните крилја и кажа: „Победивте.“ Респект. Не, не победивте. Респект. Значи, тоа е, ако тоа го направи астронаут или рускиот пилот, на амерички пилоти призна дека овој победил, што би се сега ние расправале? Тоа е едно. Друго што ви спомнавте дека НАСА не, е се, само не организација која нешто сака да крие. Пример, денеска сега, куцате на интернет, вие ќе видите што денеска работи ровер кој истражува Марс, малте не во реално време, со неколку сати задоцнување. Дури, не само што кријат, не кријат, уствари, него стимулираат сите научни Што ќе забележат нешто да пријават. Значи, вие, јас, можеме, има тоа денеска го прават целите универзитети, буквално секоја слика што сликала, слика стотици слики на ден. Ја прегледуваат и ја гледаат детално и прават цели научни трудови, каде што откриваат одредена структура на камења, метеори, метеори на Марс. И од буквално настан, место да, не, место што се каже да се крие, она им дава на заедницата, изволте, проучувајте вие, ние ќе се бавиме со малце повисока наука, а вие, студентите, обични луѓе, открите тоа што открите, донесете ни, ние ќе го направиме. Јас знам за неколку случаи каде што буквално средношколските тимови направиле некои научни трудови гледајќи ги снимките од Марс. Друго, средношколските тимови откриваат комети од снимките на СОХО сателити или на други, откриваат буквално комети за кои научници немаат време да ги работат. Многу, најново, ако сте прочитале за така наречен, некаква многу сомнителна формација на Марс, која не ги откриле, не знам кој, него аматериве од Марс, човекот аматер кој го сликал Марс со толку добра резолуција, открил дека има нека формација на облаци кои ден денеска не знаеме како е и што се случува. И еве, тоа може да предизвика, да кажеме, некаква си, ајде да кажеме, нова теорија на заговор. Човекот снимал, изволте, на цел свет објавува. Наука, величина на наука е во тоа што е отвореноста на кон цела заедница. НАСА нема никак, може да има и НАСА, во смисла, ако има некој технолошко, па да види какви ракети, мада, рецимо, и тоа не би рекол, на пример, сега ќе ви кажам податок, рецимо, дека НАСА купува од Руси војни ракети што биле порано стратешки ракети за бомбардирање на Америка, сега такви ракети ги купува од русите и лансира свој Атлас 5 ракета, ги лансира со такви ракети. За во Вселена да испраќаат, значи, буквално, сателити. Едни ратуваат во Украина као не знам што, а ваму си купуваат ракети, си лансираат ракети. Па еве ги, сега ќе се спојуваат повторно во Вселената. Па се споија, пратија Американци и Русин, пратија на едногодишна прва најдолга мисија после овој Русино, да, како се, на Американците им се брза затоа што ќе испраќаат човечки екипаж, one way ticket за Марс, иде бе, дефинитивно е следната дестинација. Последната голема теорија на заговор вели дека контакт е воспоставен многу одамна и дека ние не треба многу далеку да гледаме и дека нам ни е пред нос. Поточно, мистеријата за месечината. Ја не сум знаел дека постои мистерија за месечина, но следев едно предавање кое изнесе некои многу чудни тези. Сигурно Радан и ќе се возбуди како астроном, доста тези. Значи, прво е тезата дека месечината по својот состав, тезата како настанала, воопшто не држи вода. Дека научниците не сретнале таков сооднос на две планети, месечината не ја сметаме, вика, како планета, затоа што Плутон е помал од месечината. Тоа е на предавањето го слушав. Да. Значи, не постои начин на некаква си космичка колизија да се создаде, не знам, од таков удар, да се создаде месечина и таа да остане во орбита во која е сега. Што е најфасцинантно во целава работа? Проучувањата на сондите кои ги испраќаат, па и последнава, како ја нарекоа, не се вика Deep Impact, нели, пуштија на темна страна на месечината, слета една сонда со удар, ако не се лажам. Не, на светла страна, таа. На светла, се извинувам. Да. Затоа што кога ќе удри, спектроскопска анализа се прави, токму на исфрлената материја. Не постои темна и светла, постои поблиска и подалека. Се извинувам, да. Темна за нас. Да, невидлива за нас, ајде. Невидлива за нас. Невидлива за нас. Сакам да кажам дека она што ги фасцинирало, значи, они ги читале научните податоци и врз основа на тоа дошле до следниве одговори, а тоа е дека месечината прво не се однесува како планета, туку како шупливо тело. Значи, при удар, дека она буквално звечи како звоно. Тоа е едната теза, се извинувам да ги изнесам барем тезите, за да си имате простор да кажете, а ако не, тогаш би било и мене здодевна емисија. Втора работа е составот на месечината. Дефинитивно се тврди дека на месечината има вода. Од сите овие, сега ја морам да го скратам, не можам да го реплицирам целото предавање, е дека Месечината во суштина, ако ја гледате по составот на минерали, метали, состојки кои ги има, повеќе делува како некој облога, оплата космичка, дека се работи поточно за меѓузвездено патничко тело или не знам така нешто, одошто да се работи за некаков природен сателит создаден во некоја си невозможна космичка колизија. Астрономијата е многу јасна по тоа прашање, затоа што тука се веќе физички закони кои нема тука бегање од нив. Се знае колкава е месечината, гравитационите делувања се познати, орбитата на месечината околу Земјата тоа ни го кажува. Значи, точно се знае колку е масата на месечината. Се знае колку е голема, што значи дека густината е позната работа. Значи, ако е шуплива, тогаш густината била многу мала, средната вредност. А не е така. Значи, масата... Не ме фаќајте за збор, јас зборам. Не, не, тоа е познато. Не, не, да. Овие се познати тези. Тези, да. Аха. Сè е во ред. Значи, самата физика ни кажува дека тоа не е можно, затоа што масата на месечината и големината на топката таа, таман си одговара на најнормално небеско, на најнормално, ај, планета да ја крстиме, нели, небеско тело. А всушност, составот е многу сличен на Земјата, донесени се карпи месечеви, нели, на Земјата, добро, правена анализа. Постоечката што е хипотеза што, да кажеме, најмногу има изгледи дека е вистинита, многу, многу одамна, пред некој си, кога се формирал, нели, сончевиот систем, некое големо тело удрило во планетата од која дел денеска е Земјата, се расцепила на две, помалиот дел е месечината, поголемиот дел е Земјата. Значи, затоа имаат сличен состав и слична густина. Мислам, тоа е битното прашање. Тезата е дека напротив немаат. Напротив, се знае, значи, масата се знае колку е, се знае колку е голема, Не зборам за густината е масата. И густината. Тоа се егзактни работи, тоа не е нешто што може да се дебатира, значи, густина, тоа е мерливо. Значи, ние нешто мериме, значи, тоа е исто ко да ја застанам на вага. Не зборам за тоа, Радан. Збориме дека се различни. Втора работа која велат, да го направиш тоа во космички колизија, нели, Тихиот океан смета дека е местото од каде се излекла таа најмногу маса. Значи, трето тело, Земјата ја имате, удира некое тело. Тамо, тоа често се случува. И од таму се дига во небесата толку многу материја која се уформира како месечина и останува во една таква цврста, стабилна орбита, која е просто невозможна, велат. Не, значи, во астрономијата, тоа е најнормална појава, значи, едно тело да удри во друго, да го расцепи и тие се останат во некоја орбита меѓусебна. Не, не, нема тука нешто. Кажеме, не е тоа нешто што е тајна. Ние го гледаме денеска во Сончев систем дека имаме страотни докази за страотни судари. Калорис базен, така наречен Калорис базен на Меркур, кој би се вика дека малце да бил поголем, немаше да го има Меркур. Значи, скоро половина Меркур е кратер. Да. А овој, како се вика, Миранда, сателитот на Уран. Да, локално. Мо рупетина на него, че мислиш, многу потсетува на Death Star од, Да, баш е тоа. Да, баш така изгледа од Повтори? На Death Star, на од, А, потсетува. Да, баш така, како топка со дупка внатре. И имаше уште еден на сателит на, како се вика, на Сатурн, уф, само да заборавив име, ама изгледа буквално како да се две половини вака залепени. И има како грба една вака во средина. Значи, ние денеска ги гледаме страотни нешта што се случуваат во Вселена. Плюс, ние денеска знаеме за осум планети во Сончев систем. Земјата кога настанувала, се претпоставува дека имало околу 100 планетоиди со разни големини. Со големина на помали од Марс до големини можда и поголеми од Земја. Ама се судирале едни со други и од тоа што нешто каснал Јупитер, Сонце го исфрлило или проголтало, друго нешто станало, еве сме сега во рајот. Има ли нешто што ви е мистерија? Еве, све отфрлате, ништо не прифаќате, Марс нема мистерија. Сонце нема мистерија. Месечина нема мистерија. НЛО нема мистерија. сите видувања, сите покажувања имаат научна. Се извинувам. Се што се обидов, она што е најзначајно од НЛО, едноставно постои логично објаснување и така натаму. Имате ли, ти се изјасна. Ја би ја завршил емисијата со гостинот. Повеќе пати си го кажал и го знам твојот став, го знам. Има ли нешто што остана како мистерија, каде што човек може да го проучува од археолошки, од астрономски, од астрофизички, нешто што е необјаснимо, нешто што барам малце поинаку? Значи, мистерија, надвор само од НЛО проблемот, мистерија е се. Значи, уште многу имаме да откриваме, науката уште многу има да работи. Многу малку знаеме всушност. Меѓутоа, она што го знаеме, тоа се физички закони кои се непроменливи. Тоа што сме го нашле, ќе си постои и наредните илјадници, милијарди години понатаму. За планетиве, за Марс, уште многу работи има тука се открива. Во релативно скоро време на месечината најдена е, да кажеме, детектирана е вода во замрзната состојба, затоа што на северниот пол, во кратерите, сонцето тука, сончевите зраци никогаш не допираат. Значи, практично речено, може некоја комета што паднала тука, парче некој од комета, да го донела тој мраз, таа вода таму. Да, и, ама веднаш и под прашањето, каде е таа вода кај кометата? Ние многу здраво за готово, да, го земаме, да, дошла, животот настанал, паднала од комета. Од кај донела, значи, таа комета? Тие се тие мистерии, има хипотези. Делови од живот. Да. Делови од живот. Можно и тоа, можно е. Така што Значи, има уште многу да се открива, мистерии има, Вселената е преполна со мистерии кои допрва ние сакаме да ги проучиме, а за НЛО све е јасно тука, значи. Може да ви кажам само што Ќе имаме гостин дефинитивно кој ќе биде, се договоривме, кој ќе биде, каде што јас ќе бидам скептикот за оваа работа, бидејќи ви благодарам, нели, човек треба да е скептик за да не биде манипулиран и мислам, океј, Радан, сакаш уште нешто да докажеш, треба да завршиме. За мистерија, за колку може наука да биде возбудлива. Јас, ти си бил на курсот, јас до прошла година и до оваа година предававме за така наречени супернови од А тип. Тоа е многу битно, затоа што нив одредуваме колку е стар универзум и сите тие нови космолошки закони натаму. До прошла година ги учевме за едни нови начини како се тоа открива, како се мери. За до оваа година видим нови предавања каде што буквално се тоа што сме го знаеле до вчера, фактички е само можда 5% тачно, дека 95% е мистерија. И ние не знаеме што се случува, знаеме дека тие постојат, кој механизам позади нив стојат, од тоа едно од оние се тие две бели џуџиња што ќе се судрат, еден од тие дека може така, меѓутоа мистерии во универзум, па целиот универзум е мистерија. Ја ви благодарам за учеството во емисијата. Ќе имаме соработка и натаму, ќе правиме често емисии на теми, со Емитер ќе продолжиме соработката. Веќе договоривме повеќе теми со вас, кои ќе имаме во некоја од наредните прилики, ќе направиме и за Никола Тесла. Тоа беше се за вечерва, почитувани гледачи. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно. Пријатно. Пријатно.